Македонските граѓани одбиваат да го дочекаат почетокот на масовната имунизација. Решението го гледаат во соседна Србија, каде за викендов по итна постапка им се одобрени барањата за вакцинација. Се бара место повеќе во автомобилите за заеднички да се стигне до Белградскиот саем. Тука во теке вакцинација на голем број странски државјани кои се пријавиле преку системот Е-управа, од кои најмногу засега државјани на Босна и Херцеговина и Црна Гора. Но викендов се очекува наплив и од македонски државјани. За странските државјани Србија бесплатно ја нуди вакцината AstraZeneca, но не е на понуда Pfizer, Sinopharm или Sputnik. AstraZeneca в недела најверојатно ќе допатува во Македонија. За прв пат најавена е бројка од 24.000 дози. Македонија сериозно доцни со вакцинацијата, но тоа за премиерот Заев е и предност, затоа што во изминативе месеци можеле да се соберат информациите за тоа кои вакцини се безбедни. Има една предност што сте, еве така да кажам, земја со задоцнување со вакцините. Земјите членки на Европската Унија почнаа пред нас и можевме да согледаме предности или слабости, а тоа е констатацијата, а тоа може да излечиме единствена констатација, дека сите можеме да заклучиме дека вакцините се здрави, дека вакцините треба да ги користиме сите. Час поскоро кога се вакцинираме сите, толку поскоро ќе ја победиме оваа грозна пандемија која што го смени животот во целиот свет, така и во нашата земја. И верувам дека ќе го испочитуваме редоследот кој што е даден од страна на Здравствената комисија. Кинеските вакцини во Македонија беа најавувани за крајот на месецов, кој календарски завршува за 5 дена. Се очекува идната недела во Скопје да пристигне и кинеска делегација од 19 лица во придружба на кинескиот министер за одбрана. Но со него нема да донесе и вакцини. Очекувањата се дека барем ќе донесе надеж и најава кога би можеле да пристигнат и вакцини од Кина, за конечно да почне масовната имунизација на населението. Во тек е вакцинација на здравствените работници. До сега вакцина примиле 6940. Следни на список се повозрастните луѓе, хронично болните, попишувачите, полицијата, војската и други граѓани. Вакцината AstraZeneca се прима во две дози, но на период од 3 месеци. Најавените 24.000 шишенца ќе се искористат за исто толку граѓани во надеж дека за 3 месеци ќе пристигне и втората нивна доза. AstraZeneca се уште е тема на научни дебати. Откако некои земји пријавија несакани ефекти од незината апликација како згрчување на крвта, сепак се докажа дека нуспојавите се незначителни во однос на популацијата која ја примила вакцината. Епидемиолозите укажуваат или вирус или вакцина. Трето нема.